Петок, 7 јуни, кратки вести во 12 часот. Помалку од еден месец остана до почетокот на светското првенство во супербрзите глисери Аквабајк, кое ќе се одржи во водите на Охридското езеро кај албанскиот град Поградец. Трката за големата награда на Албанија ќе се одржи на 2, 3 и 4 јули, а F1 H2O Гран При на Албанија е закажана за 5, 6 и 7 јули во водите на Охридското езеро. Во јануари годинава повеќе од 50 здруженија и институции од Охрид и Република Македонија, како и од соседна Албанија, покренаа иницијатива за спречување на одржувањето на овој настан. Главен критериум за некој да биде прогласен за светител или да биде почитуван за светител на црквата е тој да биде таков почитуван и од народот, вели во интервју за Супер Радио отец Александар Димовски по повод канонизацијата на Спасе Вевчански и Спаса Вишенска за светители, што ќе се одржи викендов во село Вишни и во Охрид. Ваква одлука Синодот на Македонската православна црква Охридска архиепископија донел уште пред Велигден. Отец Димовски додава дека канонизацијата значи дека црквата во Македонија е жива, дека светителите не се некое далечно минато. Ден на празнување на светите Спасе и Спаса Вишенски ќе биде неделата пред Спасовден. Датумот ќе се менува, но денот ќе остане ист. Бројни љубители на ликовната уметност, критичари и колекционери ја посетија изложбата, а информации за истата беа објавени и во повеќе париски портали за уметност, вели за Супер Радио и Охрид Прес познатиот охридски уметник Сашо Блажески Блажес. Неодамна во познатата Abstract Project Gallery во Париз беше отворена неговата самостојна изложба Diving to the Bottom. Составена е од осум дела, од кои две се со формат 380 на 260 сантиметри, изработени во техниките масло и акрил на платно. Посебно ме радува посетата од неколку париски ликовни куратори, кои се заинтересирани за идна соработка околу моите нови проекти кои следат, додава Блажес и открива дека веќе е договорен следен заеднички проект со познатиот уметник од Париз, Аунг Ко, како и понатамошна соработка со галеријата. Времето денес сончево и топло со мала до умерена локална облачност. Дува слаб до умерен северозападен ветер. УВ индексот ќе биде 8, максималната температура во Охрид до 27 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.